Срушена куќичката во детскиот парк во населбата Новоделчево. Несовесни играчката за децата ја искористиле за забава во ноќните часови. Ова е мала штета, но е една од многуте кои во континуитет се прават во паркот и детското игралиште кое е единствено од ваков тип во Делчево. Редовно овде страдаат дрвцата, се вадат чешмите, се уништуваат клупите, а на сето ова дивеење сведоци се жителите од населбата на чие конто се книжат долги непроспиени ноќи. Погледни сега, млади краш, секој ден е тоа. Дојдат свето, наместат работниците, што да кажа, косат, вадат, мачат се, наместат, утрото истото, истата слика. Ношно време се собираат тука по паркот, оштетуваат клупи, столове, детски игралишта. Уништува се и тоа од поголеми деца од над 15 години и испод 15 години. Тоа е страшно. Викат, викат, пискат. Мора некој да поведе сметка за тоа. Плюс тоа, тоа е направено за деца до 10 или до 12 години некас. А тие тука вечерно време што дојдат, тоа не са го уништили деца од 5, од 6 и од 7 години. Тоа са го уништили деца од 15, од 17 години. Жителите од оваа населба за овој проблем спас барале и во полицијата. Цела ноќ тропа, вика, писка, трошат, ја гледа. Се истрошија. По цела ноќ не спиеме. По цела ноќ не спиеме, ни полиција да оди, ни повикнуваме да оди, излазиме, караме со ни по нас, ма, трка, трка. Нема. Нема спас. Со осуда за овој чин излегоа и од јавното комунално претпријатие Брегалница, кои го одржуваат паркот. Оттаму апелираат за поголема свест кај граѓаните, за да не се уништува урбаната опрема изградена со пари на граѓаните. Само детскиот парк ја чини општината околу 10.000 евра, додека вкупната инвестиција на паркот е околу 100.000 евра, средства дел обезбедени преку форумите за заедницата и Швајцарската агенција за развој и соработка.